Почитувани, ВМРО-ДПМН со самото доаѓање на власт во 2006 година за своја цел го постави и наметнувањето на влијание и инсталирање на своји структури во секоја пора на општественото живење. Покрај партизираните судство, јавна и државна администрација, вешто успеваат да ги партизираат и останатите облици на делување, како што се невладиниот сектор, спортските клубови, здруженијата на граѓани и слични. Денес на Битолчани ќе им представиме јасен пример за инсталирање на своји блиски луѓе во организација каде што партиското влијание не смее да го има. Тоа е Здруженијето на пензионери во Битола, организација за респект со бројно членство од луѓе кои во минатото и сегашноста давале и се уште даваат придонес за севкупниот развој на нашето општество, посебно на градот Битола. Случајно или не, председателот на Здруженијето на пензионери во Битола, Томи Илиовски, е татко на актуелниот координатор на ВМРО-ДПМН во Битола, Зоран Илиовски. Не сакаме ни да помислиме дека Томи Илиовски во својот мандат одработува нечии партиски агенди. Исто така, не сакаме да веруваме дека токму тој превозните тури до Жабени ги организираше по директива на ВМРО-ДПМН. Но она што го гледаме од изјавите и постапките е токму спротивното, што остава простор за сомнеш дека Томи Илиовски се тоа го прави за да неговиот син избие прв меѓу 12 кандидати за градоначалник од ВМРО-ДПМН. Затоа, јавно ги повикуваме да престанат да ја навредуваат интелигенцијата на битолчани и веднаш еден од нив да ја напушти функцијата. Доколку тоа не се случи, ќе сметаме дека ВМРО-ДПМН ќе го користи Здруженијето на пензионери за своји цели, посебно сега пред локалните избори.